Почитувани, бидејќи на сите нас добро ни е позната катастрофалната економска состојба во која живееме, како и огромната сиромаштија и невработеност, денес ќе промовираме дел од нашите решенија и мерки кои се во изборната програма, а се однесуваат на економскиот развој со цел намалување на невработеноста во нашиот град. Тоа се: изедначување на условите за домашните и странските инвеститори во постојните индустриски зони. Ќе формираме општински центар за развој на мали бизниси и бизнис едукација, во кој согласно програмата новите бизниси ќе бидат поддржани административно, просторно, финансиски и советодавно во првата година од отпочнување на бизнисот. Имаме проект за подигање на нивото на иновативниот капацитет на малите и средни претпријатија, финансиска поддршка за формирање на кластери, изградба на технолошки парк, едукација базирана на знаење. За секое физичко или правно лице кое отпочнува нов бизнис или го проширува постојниот, општина Битола, врз основа на посебна програма, ќе му овозможи делумно или целосно ослободување од плаќање на комунали во зависност од дејноста и бројот на нововработените лица. Секој претприемач кој сака да склучи договор за франшиза со друга компанија ќе има можност да конкурира за поддршка. Проект Волонтерска практика. Овој проект им овозможува на претпријатијата да конкурираат за субвенционирање на волонтери практиканти. Во рамките на општината ќе биде отворена канцеларија во која советодавно и административно ќе бидат поддржани сите проекти кои конкурираат во европските фондови. Овие и многу други мерки, решенија и проекти кои се дел од нашата изборна програма во Битола ќе донесат нови вработувања и подобар живот.